Во едно шарено цвеќенце под сончевите зраци живееше малата пчелка Биба. Таа беше љубопитна, весела и многу вредна. Целото лето ги броеше деновите до започнувањето на учебната година, толку беше нетрпелива што секое утро го прашуваше сонцето: „Дали денес ќе тргнам на училиште?“ Кога конечно дојде септември, Биба ги облече своите мали патики, ја стави школската торба на грб и со голема насмевка полета кон училиштето во шумата. Таму ја пречекаа другарчиња, пеперутки, мравки и еден срамежлив скакулец. Наставничката Јилјана, старата мудра бубамара, им посака добре дојде. Биба внимателно слушаше, ги запиша сите букви што ги учеа и се радуваше на секоја песничка што ја учеа. Биба беше вистински пример за трудолюбиво учење. Секој ден ги решаваше задачите, црташе прекрасни цртежи од ливадата, учеше песни и читаше приказни на својата сестричка Буба. Во текот на учебната година, таа научи да чита, да брои, да пишува и дури направи свој мал дневник со мисли и соништа. На крајот од годината, наставничката Јилјана даде медал за највредна ученичка. Биба блескаше од радост и го сподели успехот со своето семејство. Така заврши една прекрасна и учебна година за пчелката Биба, која докажа дека со љубопитност, труд и малку насмевка, учењето може да биде вистинска авантура.